Добро вечер, го следите дневникот на Канал Плюс Телевизија. Еве, кој настани го одбележа овој 23. декември. Фајлови со 10.000 телефонски разговори се пронајдени при претрисите во просториите на сумничините за фалсификување патни исправи. Сериозни се опасностите по здравјето пред се децата од пиротехничките средства. Сериозни се и казните за нивните родители, но и за оние кои вршат траговија со петарди. Угада објави оглас за специализација и субспециализација на лекари од јавниот и приватниот сектор. Над 40 лекари ќе изучуваат 19 специјалности и 3 субспецијалности. Основното јавно обвинителство денес ги потврди вчерашните неофицијални информации за пронајдените фајлови со 10.000 телефонски разговори при претресите во просторите на осумничените за фалсификување на патни документи. Заменик јавниот обвинител Јован Цветановски информираше дека кај осумничените, меѓу кои е и Захери неговиот брат Имер Беккири, пронајдени си преси образци разни документи опрема за фалсификување, 28 заштитни елици, првичните први, први, сознанија на винителството дека постојат дека постои основано сомнение дека порано споменуваните машини, лични карти и патни исправи содветствуваат со пронајдените. Отворени се постапки против повеќе лица, а главниот осомничен е веќе во затвор поради извршување на претходно изречена казна за изнуда. Според изјавата на Цветановски, поради обемноста на материјалот, ќе биде потребен временски период од најмалку два месеци за да се утврди содржината и потеклото на истиот. Продолжуваме со следните содржини во нашиот дневник во 20 часот. Опасностите од употреба на петарди и други пиротехнички средства денес им беа предочени на учениците во основните и средните училишта во Штип. Сериозни се здравствените последици од петардите, а високи се казните за оние кои ќе се веселат со употреба на пиротехника. За да се превенираат несаканите последици по здравјето на џебот на граѓаните, секторот за превенција на СВР Штип, едукација на младите ќе изврши во сите општини на истокот. Злоупотребата на пиротехнички средства, односно петарди, најмногу изразена за време на новогодишните празници. Нивната употреба е опасна по здравието и животот пред на младите, но и на сите останати бидејќи делува на органите за дишење. Оние кои ќе употребуваат нелегални пиротехнички средства и го нарушуваат јавниот ред и мир за време на празниците, се соочуваат со високи парични казни и тоа од 600 до 800 евра во дедарска противредност нарушувањето на јавниот ред и мир со карање и викање, потоа употребата на алкохолот, давањето на пијанството, употребата на пиротехничките средства, наркотичните средства, значи ги едуцираме децата како да не ги користат овие работи, да не ги прават овие прекршоци и за безбедно да ги поминат на и божиќните празници. Во законот за јавниот ред и мир каде што опфатено, што опфатено употребата на пиротехничките средства, значи ќе им кажеме на децата дека таа употреба на пиротехнички средства претставува прекршок од законот за јавниот ред и мир и казните, лобите, значи, за тие нивни прекршници кои ги прават, бидејќи тие се на таа возраст, кога казните не се однесуваат на нив, но затоа казните се за нивните родители, каде што казната, ако родителот поради не е доволна грижа, неговото дете прави прекршок, казната од 6 до 8 евра во деноска противредност за родителите. Преку едукативни предавања може да се влие на подигнување на свеста кај на и младите. Ш, што за вас значи ваквите предавања? Па, лично за нас од... От... Лично за нас тоа значи дека со ваквите предавања може да се постигне нешто бидејќи сепак едукацијата за нас младите е доста добра бидејќи во јас како поединец знам што се случува за време на празниците Во пресредна новогодишните празници од одсекот за превенција при секторот за внатрешни работи од Штип ќе вршат едукативни предавања на тема «Безбедно да ги прославиме новогодишните и божичните празници, во кои ќе бидат офатени 1500 ученици од 8 и 9 отделени од основните училишта и прва година средно». Денес за учениците од Средното медицинско училиште Јане Сандански од Штип Отсекот за превенција одржа предавање. Универзитетот Гоцеделчев Штип распиша оглас за пријавување на кандидати за 40-ти на лекарски специјализации и субспецијализации. во овој циклус субспецијализации нуди кардиологија, травматологија и торакална хирургија. Штипската клиничка болница испраќа на специјализација тројца лекари, поеден во специјалностите гинекологија, педиатрија и увонос и грло. Во моментот на специализација се 24 лекари од клиничката болница Штип, меѓу кои четворица се специализанти на гинекологија. Проблемот на недостигнат на специјалисти гинеколози во клиничката болница во Штип ќе биде присутен и понатаму, но со завршување на актуелните специализанти се очекува да биде надминат. Овој турност специјализации не го решаваат ниту проблемот со недостиг на онколози. Денес Универзитетот Гоце Делчев Штип го објави огласот за пријавување лекари за специализација и субспециализацијата. На Факултетот за медицински науки ќе можат да се пријават кандидати кои ќе специализираат кардиологија радиологија, оториноларингологија, радиологија, неврологија, пулмологија и респираторна алергологија. Фотоа болничка педиатрија, вон болнична педиатрија, интерна медицина, епидемиологија, акушерство и гинекологија, медицинска микробиологија со паразитологија, медицинска биохемија, обшта и торакална хирургија, трансфузиона медицина, урологија и травматологија. Објавени и оглас за субспециализација за кардиологија, травматологија и торакална хирургија. Се бара идејно решение за уредување на коритото на Кочанска река. Обштината ќе награди ќе спроведе во дело најдобрата идеја која освен сегашните содржини ќе понуди дополнителни елементи за разубавување и искористување на овој простор. Мајавата на градоначалникот Ратко Димитровски дека проектот за уредување на кеот на Кочанска река во централното градско подрачје ќе биде долготраен процес кој можеби ќе го реализира некоја нова гарнитура на локалната власт сама по себе зборува за каква чувствителна и истовремено сериозна одлука станува збор Тоа што на проектот му се дава за сега неопределен период за реализација, потврдува дека никој нема намера на брзина да го прообрази речната корито со послечката инфраструктура и да им го наметне на граѓаните како свое волно решение. Туку целта архитектите и секој жител на Кочани да го направи тоа што е најдобро и што ќе обстои и трае со децении. Со конкурсот што го распиша Обштината практично е разбудена креативноста на заинтересираните. Конкурсот за давање на идеи е распишен од прилика пред 20 на дена и трае некаде до средината на месец јануари наредната година. Со овој конкурс, ние како општина даваме награда за идејно решение, значи им фрламе ракавица на архитектите, градежниците и другите заинтересирани, кои што можат да предвидат покрај сегашните содржини кои што ги има во Кочанска река, да предвидат и нови содржини, бидејќи Кочани е едно од редките места во Република Македонија каде што имаме а, обил, обилна количина на вода во текот на целиот летен период и сакаме да таа вода ги искористиме. Дали ќе биде искористена за шеталиште, дали ќе биде за детски катчиња, дали ќе биде за за некои други активности, дали на стрешници, дали ресторани и така натаму, седешници, а, тоа оставаме на архитектите. Значи, се, од тие идеи кои што ќе ги дадат, наредните генерации, односно наредните они кои што ќе дојдат на ово место, можат да изберат кој од проектите ќе се реализира. Било со средства од буџет, било со некои други разноразни донацијски средства кои што ги има дали од државата или надвор од државата. Природата и човекот низ годините наназад од кеот на Кочанска река создале свој виден предпознатлив симбол на градот кој се прослави со својата чистота и убавина. Затоа во секоја нова идеја на архитектите и другите креативци Те мора да се зачува значаен дел од автентичноста, а современите сегменти да ги задоволат потребите на новото време и сваќањето на новите генерации. И на кои претходните генерации размислувале со што да ја надоградат убавината на Кеот, по па поедени локални фактори одамна имали идеја да инсталираат фонтани и водоскоци долж централното корито, но таквите идеи се изгубиле некаде. Годините пред нас ќе дадат одговор на прашањата поврзани со редувањето на кеот, а граѓаните се тие кои треба да го аминуваат секој сегмент од овој естетски и функционален проект на Кочанска река. Покре водата, тревата и камените дзидови, овој атрактивен простор може да добие многу повпечатливи содржини за воодушевување на кочанчани, но и на многобројните посетители. Локалната самоуправа на Обштина Штип во текот на оваа година има спроведено 84 тендерски постапки за проекти, сервиси и услуги. Минатата година, 2014-та, биле спроведени 107 тендерски постапки. Бројот на тендери годинава е помал заради проектите кои започнаа лани и се со рок на реализација две години. Деталниот извештај за реализираните тендерски постапки годинава, локалната самоуправа го има објавено на веб страницата на Обштина Штип. Во поглед на вредноста доминираат спроведените набавки за обнови реконструкција на инфраструктурата, како што е асфалтирање на улици и слично, при што во текот на годината спроведени се околу 40 постапки, потоа постапки за набавка на канцелариски материјали, интернет, ученички превоз, набавка на хартија, дезинсекција и дератизација, стручен надзор, релаборат и многу други постапки за услуги и сервиси. Во поглед на инфраструктурата, со најголема висина се тендерските поставки за асфалтирање на пат до село Сувогрло во вредност од 12,9 милиони денари кои се разбира со подобрување на временските услови ќе се асфалтираат и, и направените улици во село Врсаково вредност од 7,1 милиони денари. И во овој дневник одвојуваме минути за најмалите. Детските градинки деновиве се со богата празнична програма. Така и во Штипската детска градинка Стибо, каде освен новогодишни случувања, денес има уште еден повод за да бидат задоволни. Оваа градинка по трет пат го доби зеленото знаме како доказ за еколошките активности во текот на годината. Резултат на многобројните еколошки проекти кои во изминатава година ги реализираа раководството вработените, но и дечињата во детската градинка Астибо, повторно е добивање на зеленото знаме. Веќе неколку години оваа штипска детска установа е дел од светското еколошко семејство, но тоа што уште еднаш го добиваат еколошкото знаме ја докажува посветеноста за реализирање на сите проекти за да го добиете треба да изработите многу а, помали проектчиња кои што се поврзани за да може да, да аплицирате да го добиете зеленото знаме и многу често знам да кажам дека е баш како исто како влез во Европска унија полесно може и не беше таму да стигнеме колку да го добиеме зеленото знаме и затоа сакам а, сега да истакнам голема благодарност до сите вработени кои што зема учество за во овој проект во за изработување на сите овие проекти. Реализираните проекти поврзани со екологијата се однесуваат на одредени инфраструктурни измени на објектите на градинката, обуки за вработените, но пред се на воспитанието на децата во областта на екологијата. Рециклирање на на на, на отпадот, Uh, из, uh, изградивме бунар за техничка вода, ставивме соларна енергија на сите четири клона, садивме детски градини во детските градинки, uh, имавме користевме еколошки средства и хартија за изработка на реквизити или материјали потребни за градинката. Децата добива едукација, правевме работилници со родителите. Исто така едукација за селектирање на, на отпадот во, во посебни корпи. Заеднички проекти со обштината, со јавните предпријатија за паркови и зеленило. Сите овие проекти допринесува зеленото знаме да остане во трајна вредност на детската градинка Стибо од Штип. Млади лица во Македонска каменица инвестираат во сточарството со собствени средства и со помош на новите мерки преку ИПАРТ програмата градат капацитети за одгледување на грла, крави и кози. Младите сточари се перспектива за развој на сточарството во Каменичко. Драги Ивановски е само еден од неколкуте млади лица кои инвестираат во сточарството со собствени средства од 4 до 5 милиони денари на надморска височина од над 1300 метри, каде што овој регион располага со идеални пасишта, тој започна со изградба по сите стандарди на капацитети за одгледување на 50 тина грла на крави. Пример сакам да дадам на другите млади значи луѓе од овој крај дека може да се успее, може да има добра заработувачка од овој бизнис, така да има добри пасишта, добра паша имаме, добар терен имаме, добро водоснабдување, така да нема потреба за било што, било кој да се одлучи млад човек тука да почне да работи, дека има заработувачка и може да се заработи од тоа. Јас долго време работам во странство и еве одлучив да се повлечам тука да инвестирам и мислам дека ќе успеам во во моите планови и така да планирам и да вработам едно 3-4 луѓе кои од овде можат значи да прехрануваат и фамилии. Планирам на почетокот едно 50 до 60 грла сортни крави да земам и едно 100 кози. Ивановски во 2006 година планира да аплицира и по мерката 112, со која се подтикнуваат младите земјоделци и сочари да се определат на ваква заработувачка. Значи, идам преко земјоделието, планирам да аплицирам за мерката 112 преко земјоделието, така да добри услови ги дават сега моментално и државата, има добра помош, добри услови, дават фработени значи, на 50 кози еден на 100 кози, 2 на 80 грла крави, која е добра помош. Највеќе актуелно и највеќе внимание сега пробудува мерката 112 помош на млади земјоделци, како и други јавни повици, каде се субвенцира набавка на механизација, на субвенционирани грла, а потоа вработување на восточарството на, на, на нови на лица, на нови лица. Тоа се критериуми кои ги исполнуваат одредени млади земјоделци кои на кои останува земјоделието и сочарството и кои ќе допринесат да обстане овој крај со екзистенција во земјоделие и сочарство, посебно младите да земат еден пример, еден симул дека може да се живее и во овие рурални средини. Од канцеларијата на агенцијата за поттикнување и развој на земјоделството вела дека младите земјоделци ја имаат потребната поддршка од нивната служба и истите треба да бидат пример за сите млади лица да се определат кон оваа гранка. Унијата на жени на ВМРО ДПМН во Штип и годинава ја продолжува традицијата на посет и дарување на децата кои овие предпразнични денови се налекување во клиничката болница во Штип. И оваа година унијата на жени од ВМРО ДПМН не го заборавиа детското оделение на клиничката болница во Штип. Традиционално ги посетиа дечињата кои се хоспитализирани на ова оделение за да им ги честитаат новогодишните и божикните празници со жилба за побрзо оздравување. Ова се празници кога семејствата се собираат заедно, сите и ги пречекуваат. За жал, овие дечиња може би ке мора и овде да ги поминат празниците, но сепак, барем една еден мал поклон, мал подарок би представувало радост на овие дечиња и да им голесни едноставно престојот овде, овде во болницата. Изразуваме благодарност до персоналот, до началничката докторка Марина Гацова, до директорката Елизабета Папарова, што е и овој пат се наши добри домакини не примаат за да може да, да ги посетиме дечењето. Персоналот на детското оделение на клиничката болница Штип ја поздравија посетата на унијата на жени на ВМРО ДПМНЕ. Навистина ни е драго, бидејќи ова веќе станува и традиција голема благодарност од дечињата кои се во моментот хоспитализирани на детското оделение до сите оние кои во овие предпразнични денови се сетија на нив и со пригодни поклони и се обидуваат да им ги разубават овие предпразнични денови. Со подароци и пакетчиња, деновиве детското оделение во клиничката болница во Штип го посетуваат разни здруженија и компанији со цел децата со здравствени проблеми да почувствуваат дел од празничната магија. Францускиот министер за внатрешни работи Бернар Казнев изјави дека полицијата минатата недела спречила терористички напад на джихадистите на Урлян, во близина на Орлеан, во централниот дел на земјата. Тој прецизира дека цел на планираниот напад биле војници, полиција и државни представници, а притоа тоа биле уапсени двајца француски државјани на возраст од 20 и 24 години. Тие биле во врска со француски милитанти во Сирија. Казнев додаде дека од 2013 година во Франција биле спречени 10 терористички напади. Во нападите на 13 ноември во Парис беа убиени 130 луѓе. Тоа беше најголем терористички напад во историјата на Франција. Кинеските спасувачи извлекоа две лица кои минале околу 70 часа под урнатините во областа на големото свлечиште во јужниот кинески град Шенжен. Предходно кинеска агенција јави дека било спасено 19 годишно момче кое минало 67 часа под урнатините. Спасувачката операција за праноогјање на 76 лица во регионот на свлечиштето кое се случи во неделата продолжува. Локалните власти им при времени престојувалишта на 600 лица, а уште 900 лица се евакуираат поради безбедностни причини. Полскиот парламент усвои синоќа спорни законски мерки кои ја уредува дејноста на Уставниот суд. Законските мерки беа усвоени со 235 гласови за, наспроти 181 против во долниот дом на парламентот по жестока дебата. Полска е подложена на се посилни критики на меѓународен и внатрешен план заради обидите да го неутрализира судот. Во изминатите седмици имаше големи улични протести на приврзниците на двете страни во спорот. Противниците тврдат дека действијата за воспоставување контрола над судот се напад врз демократските вредности на Полска. два порази една победа е билансот на младинските екипи на кошеркарската екипа Баскет Камрудник Сас од Македонска Каменница во рамки на последните одиграни и на превари во младинска конкуренција. Победата ја обезбери тимот на Баскет Камрудник Саса во конкуренција до 16 години. Ова екипа ја совлада екипата на јуниор Скопје со 98,67. Поразени беа машката екипа во М14 од тимот на Ролинг со како и девојчињата кои изгубија на домашен терен од тимот на Бадел со 59-26. Овој викенд продолжуваат надпреварите во конкуренција за момчиња до 16 години. Во ова надпреварување тимот на Баскеткам му гостува на тимот на Водно Санс. Во пресрет на Европското првенство ЕХФ направи профил за најблијателните ракометари на секоја репрезентација, која ќе настапи на Европското првенство. Под насловот Кирил Лазаров, ног на мора за секој голман, ЕХФ имаше остврат на главните карактеристики на репрезентативниот Десен бек. За неговите достигнувања и успеси, говореа Звонко Шундовски, Стефче Алушевски и Лино Червар. Тој е идол, пример како еден ракометтар треба да изгледа. Лазаров е најголемото ракометно име кое сум го тренирал. Не сакам да споменувам играчи, бидејќи ракометот е тимски спорт, но Кирил е исклучок од ова правило, истакна Лино Червар. Со спортските содржини го завршуваме дневникот на Канал Плюс Телевизија. Имајте пријатен остаток од вечерта со нашата програма.